Антикорупцискиот тим на СДСМ денес објавува нова бомба. Банкарот на Вучиќ стана банкар и на Мицковски. Пред само два месеци, српската Алта банка ја превзеде Стопанска банка АД Битола. За тоа согласност дал Трајко Славевски, гувернер на НБРМ. Ова значи легален влез на сомнителни финансиски текови во Македонија и отварање врата за можно перење пари. Како тоа Европската централна банка има превземено ваков ригорозен чекор, а Трајко Славевски и НБРМ без размислување го дозволиле превземањето во Македонија? Зошто не биле повнимателни? Особено што станува збор за банка од понизок ранг. Еве го сценариото на кое предупредувавме. Оваа трансакција е нераскинливо поврзана со финансиско-политичката мрежа на владеачките структури во Србија, со Христијан Мицковски и ДПМНЕ. Дали ова значи отварање на патот за селење на сомнителен капитал и влијание во Македонија? Бараме финансиското разузнавање и финансиската полиција да отворат истрага за ова крајно сомнително превземање.